Многумина ке рече театарот е секојдневно се спуштаат длабоко во окното на своето тело и душа и си посакуваат среќа. Таму го наоѓаат своето богатство, за потоа секојдневно исправени пред публиката да кажат: «Еве ме, тука сум, сум бил». За да го прославиме светскиот ден на театарот. Само еден ден, само 24 часа, за да се прослави театарот во целиот свет. Бидејќи театарот секој пат повторно се издигнува од својата пепел, се ослободува од старите конвенционалности, заземајќи некоја модернистичка форма. Тој така останува жив. Театарот има плоден живот кој им пркоси на просторот и времето. Најсовремените пиеси се подпираат на достигнувањата од минатите векови, а дури и најкласичните репертуари стануваат модерни и витални кога повторно ќе се постават на сцената. Но верувам во заедницата, во пријателството меѓу публиката и актерите, во трајното единство меѓу народите кои театарот ги спојува. Театарот не штити, не засолнува. Јас верувам дека театарот не сака онолку колку што ние го сакаме. Почна да лапа на граба и со раци и со нозе. Кеките ни се млади и природно да се вртаат во куќи. Току тебе уплодните, бајте, некој да не ви чкрапне со окцето. Значи, ти чкрапне некој чор. Хајде, ти му мрмури под нос. Кажи ми што имаш да кажеш гласно. Не си во собранието, па едно да мислиш, друго да мрмуриш, трето да зборуваш. Сакам да кажам, може би и тебе сака некој да ми те види во Лавандуќе, мој гробар, на пример. Нафрли некој по-добар. Но не што да правам со овие две екерки, ке ме спомудалат. Любоморни се една на друга, така како да постои само едно машко на светот. Ова помалава е любоморна на ова поголемава, затоа што се уште нема дечковци. Ова поголемава се плаши од ова помалава да не ги украде дечковците. Гладиаторке! Трифолио, пријателе, тоа беше та. Е, која три бе? На јубавата. А, значи мајката. Не, гладиаторката. Ти мислиш на Петунија? По мој вкус е, нели? Би ми прилегала, а? На секој би му прилегнала. Речено стоја. Ја пусти, Керки! Аморе, аморе. Ноќта одамна помина, синовите уште ги нема да се вратат од козбата. Се плашам да не се степале, да не го тепале, да не ги запорине. Дори беше жива мајка, им бог да е простите, а се плашаше, јас ја тешен си, јас сам ја се плашам, нема. Пас, бабалеја, пас, бабале пила, пас, бабалеја. Зар не сум во право? Јас страдам затоа што ја немам онаа по која што копнеам, а ти бате уживаш, чекај, во оние во кој што не копнеш. Среќа мене, главата ми е бистра.
А моля това? Ма ти си мала, тебе още никой не те познава? И стана. Мене никой не ме знае. Ама всяки ме да знае. Я съм Камелия. Я съм Клупа. Убаво пееше, но уште по-убаво зборуваше. Пари вреди! Ке мора да му тутнем уште малку. Ке му го тутнеме, ке му го набутаме.